Како што и сами слушнавте и бевте денес присутни на објавата на пресудата, обвинетиот е казнет на единствена казна затвор од 3 години. А како што најави полномошникот на оштетените, така и ние ќе поднесеме барање до Основното јавно обвинителство за задолжително поднесување на жалба на оваа пресуда, затоа што и покрај тоа што делото е сторено со евентуална умисла, за жал, донесена е, според оштетените и општо според праксата во судот, многу ниска пресуда, со која што и покрај тоа што минатиот пат побаравме пресуда која ќе одекне во јавноста како апел за да престанат ваков вид на кривични дела, бидејќи секојдневно ни гинат пешаци во градот, но за жал, пресудата од 3 години сметаме дека обвинетиот ја доживува како ослободителна пресуда. Вие сте адвокат на оштетениот? На оштетениот Леонид Дафта. Како ви беше вашето име? Адвокат Билјана Андонова.